Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Под влијание на постуден и влажен воздушен бран во текот на утрешниот ден не очекува промена на временската состојба. Ќе се задржи променливо облачно време во првата половина од денот, во втората половина од денот, во вечерните часови ќе имаме повремени локални врнежи од дожд, кои на повисоките планини ќе бидат слаби врнежи од снег. Во текот на денот ќе дува и умерен повремено засилен ветер од северен правец, особено изразен по должина на повардарието, каде на моменти и на места ќе достигнува брзина и над 60 километри на час, а сето тоа ќе услови, особено во сабота, да имаме опаѓање кај дневната температура за неколку степени. Во Скопје и околината во првата половина од денот променливо облачно време, попладне и во вечерните часови со повремени локални врнежи од дожд, дневна температура до 14-тиот степен. 14 и во Куманово и во Велес, Тетово и Гостивар 12, Маврово сутринска температура од 2 степени, таму дневната температура до 10-тиот степен. Во Крушево утринска температура од само 4 степени, дневна температура до 9-тиот степен, во Прилеп 13, Претор и Битола 14, 14 степени утре во текот на денот очекуваме и во Охрид. И во југоисточниот дел од земјата ќе се задржи променливо облачно време во првата половина од денот, кон крајот на денот со повремени локални врнежи од дожд. Гевгелија и Дојран, дневна прогнозирана температура до 18-тиот степен, Демир Капија 17, Кавадарци и Струмица 16, Радовиш со дневна прогнозирана температура до 15-тиот степен. Околу 15 степени во текот на денот и во Свети Николе и во Штип, Виница 14, во Берово 13, Крива Паланка дневна прогнозирана температура до 12-тиот степен. Во текот на следните денови, односно во сабота, во првата половина од денот, сѐ уште на места со повремени локални врнежи од дожд на пониските места, на повисоките планини со слаби врнежи од снег. Дневната температура ќе биде во опаѓање и ќе се движи во интервал од 8 до 16 степени. Кон крајот на денот со постепено повлекување на оваа влажна воздушна маса, па во недела во поголемиот дел од земјата ќе преовладува стабилна временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Во недела и понеделник во делови од земјата утринската температура ќе се спушти некој степен под нулата, а дневната температура во недела до 17-тиот степен, во понеделник во интервал од 11 до 18 степени. Во текот на следните денови, во утринските часови, во одделни котлини ќе имаме појава на магла и ниска облачност. Толку за ова метео. Останете и понатаму со Телма и пријатно.